Играчите на Ќутго Пехчево нестрпливо го очекуваат натпреварот со Овчеполе во Свети Николе. Цела недела жестоко тренира под раководство на тренерот Трајке Сенев со цел потполно спремни да одиграат што можат најдобро против реномираниот противник. На барање на домаќинот, овој натпревар наместо во недела ќе се одигра утре сабота на градскиот стадион во Свети Николе. Останатите натпревари ќе се одиграат во стандардниот термин. Моќ интересот ќе биде и во Струмица, каде што ќе се сретнат двете првопласирани екипи на табелата, Беласица и Плачковица од Радовиш. Натпреварот покрај неизвесноста носи и атрактивност, бидејќи ќе се одигра во ноќен термин, односно под светлоста на рефлекторите со почеток во 19 часот. Еве ги комплетните парови за ова 26-то првенствено коло. Овчеполе Ќутго Пехчево ќе играат во сабота во 16 часот. Натпреварите Василево Малеш, Рудар 1947, Напредок Здраве Радово, Тиверија Слога 1934, Работник Џумајлија Каменица Саса и Беласица Плачковица ќе се одиграат во недела во 16 часот, освен средбата Беласица Плачковица кој ќе се одигра во 19 часот.